се приближува денот Д на 21-ви, овој петок. Само 850 луѓе ќе бидат спасени од крајот на светот. Бидете и вие дел од спасените. А ако не се случи крајот на светот, тогаш, нека ни е за многу години уште еден крај на светот. Имен станува збор за стендап шоуто со комичарот Маријан Георгиевски. Стендап комедијата се занимава со кршење на предрасудите и табуата, во кои се повеќе заглавуваме. Провинцијализмот, малограѓанството, се на тапет на оваа жестока дисциплина. Пред се сакам да започнам со нешто почнав да се занимавам, пред 2 години точно. Првите обиди за стендап комедија од моја страна беа точно на оваа сцена пред 2 години за еден новогодишен настан. Пробав да правам некои работи. Беа, да речам, се случи некоја смеса на материјали и беше на некој начин нешто моје почетно и нешто недоизвајано докрај. Понатаму, кога замина во Германија и во Франција на еден семинар кој што го најдов на интернет и аплицирав, реков, ај, можно и среќата да ме послужи пак да ме примат на тој семинар. И се случи ми покријат и трошоци, и сместување и се. Значи, некако во Македонија, ти дојди па ќе видиме што ќе правиме. Туку таму ме пречекаја супер и за мене беше на некој начин голем шок целото нешто. Јас сум дипломиран актер по професија, но стендап комедијата има нешто сосем поинакво во себе, во светот, во Европа и во Америка. Ние знаеме дека стендап комедијата на некој начин не е пласирана како америчка култура, но напротив, тоа е европска култура која што започнува помеѓу Прва и Втора светска војна во Франција, па после тоа во Германија интензивно, и тоа исклучиво како социјален феномен кој што критикува социјални случувања и политички случувања и нема милост во она што го прави. Како изразно средство не му е на изведувачот да ги насмее само или да направи како некој хумористичен скеч кој што ќе луѓето само ќе се насмеат и со тоа ќе бидат среќни. Напротив, стендап комедијата во себе има елементи на исмејување кое што во Америка го вика тоа како роуст. Значи исмејување, кое тој што го гледа нештото треба да го заболи. И сега има тие една парола: немојте да направите од тие луѓе кои што ве гледаат, кон кој е наменет материјалот, немојте да направите само да се смеат, направите да плачат тие луѓе. Во Битола имав најмалку настапи, не знам, во текот на една година дали 7 или 8 настапи. Во Битола сосем поинако реагираат луѓето. Сосем поинаков пристап имаат, не знам, велат во Битола сите се стендап комичари, не може да бидеш ти стендап комичар во Битола. Но решив овој голем настан да го организирам на 21-ви во петок 2012 година, на крајот на светот, па ќе видиме сега, како и да помине, значи крајот на светот е после тоа, не знам што ќе се случува. Маријан, сите си го знаеме долго време, не засмејува преку неговите скетчеви на YouTube, настапите низ кафе баровите, во Битола и повеќе градови низ Македонија, но и во Словенија, Хрватска, Србија. А сега, со големо стендап шоу. Надвор од Битола за нас велат. Тоа е најтешка публика, многу се критични, немаат милост, таму сите се комичари. Еве можност во собствениот град, пред своја публика, Маријан да го изведе своето шоу. So, don't miss this, за инает на маите. 21-ви, Центар за култура, во 20 часот. Карти може да набавите во кафе бар Лектира или на денот на шоуто, на билетарата на Центарот за култура, по цена од само 150 денари. На 21 декември 2012 година најавен е крајот на светот. Овој пат одиме во живо. Свечен дочек на крајот на светот. Големо стендап комеди шоу на Маријан Георгиевски. Во последните мигови од животот најбитно е да се дружиме.